Почитувани, добра вечер, добре дојдовте во уште една анализа на Телевизија 24. Со промената на власта во Македонија се најавува и промена на начинот на функционирање на правосудниот систем. Тука е спроведувањето на фамозниот извештај на Прибе, за кој извештај сега се навестува, се најавува дека ќе почне негова имплементација од новата влада, но и тука се зборува за еден цел сет на реформи кои се однесуваат на функционирањето на правосудството, кои треба да донесат владеење на правото во Македонија. Се разбира, неизбежно прашање и начинот на функционирање на специјалното јавно обвинителство, продолжувањето на неговиот мандат, дали ќе дојде до тоа или ќе има некаква нова форма на делување. Ова се дел од прашањата за кои вечерва ќе зборуваме со нашите гости, тоа се Александар Наков, адвокат и поранешен обвинител, Валентин Зафиров, исто така адвокат и поранешен судија, и Лазар Нанев, универзитетски професор и судија. Господа, ќе почнеме веднаш со емисијата. Имаме еден мал сет на реклами и брзо се враќаме во студиото. Ако може.